Во општина Зрновци на големиот христијански празник Богојавление Водици, младиот Горан Радев од село Мородвис беше најсреќниот од дваесетината пријавени момчиња кои што скокаа по Светиот крст во водите на река Зрновка. На Радев ова му е четврто скокање во водите на Зрновка за Водици, а прва среќа да го фати Светиот крст. Кој пат го фаќаш крстот? Прв пат. По прв пат. Да. Значи дека си многу среќен и Да. Што очекуваш оваа година ти донесе? Па, здравје, среќа, сите граѓани. Тоа. Во името на граѓаните на општина Зрновци, градоначалникот Борчо Коцев на најсреќниот му додели подароци, посакувајќи му здравје, успех и среќа во животот. По утрешната богослужба од страна на отец Лазар Коцев во црковниот храм Свети Димитрија присуствуваме на традиционалното светување на водите на река Зрновка. Младите беа пријавени околу дваесетина оваа година, што не радува фактот што секоја година се поголем број. Во име на општината, скромни подароци на среќниот фаќач на крстот. Посакувам на сите жители на општина Зрновци среќа, радост и успех во нивните домови. Светиот крст во општина Зрновци беше фрлен во водите на Зрновка пред голем број верници на мостот кај основното училиште Синиша Стоилов, а водосветот го изврши парохискиот свештеник Лазар Коцев, кој ги освети водите на Зрновска река.